ние поминавме 10 години, кога ќе се сетам на атмосферата од моментот кога адхок иницијативата беше на инфоцентарот, потоа се институционализираше, тоа се избори 2002 година, а оптимистичката атмосфера, идејата и верувањето дека живееме во демократија, дека општествените и политичките процеси не се идеални, но дека одат во вистинска насока, беше нешто што го одбележа основањето на инфоцентарот и нашата идеја да го помогнеме процесот на демократизација на државата и да го зголемиме влијанието и видливоста на граѓанскиот сектор. Сега 10 години подоцна се наоѓаме во една комплетно спротивна, за жал спротивна атмосфера. Мислам дека сме соочени со тоа дека демократијата некако ни се лизга низ прстите како песок, ја нема, не ја препознаваме, како да се откажавме од неа, слободата на изразување за која што постојано се залагаме, слободата на медиумите, човековите права, воопшто сите демократски процеси во оваа држава се постојано под удар и затоа јас денеска не би зборувала за тоа што постигнавме, туку за тоа дека треба и понатаму и уште повеќе да се бориме за она што денеска е под удар на актуелната власт и би сакала да кажам дека за нас ова исто така еден тажен јубилеј затоа што еден од нашите соборци, основачи и еден од големите борци за слобода и демократија во Македонија, Роберто Величанец, не е тука, така што некако имаме и аманет и обврска борбата за слобода, борбата за демократија да ја продолжиме. Зошто решивте токму со оваа книга Логички, односно книга која се занимава со пропагандата и со манипулацијата, да го одбележите ова 10 годишно ваше работење? Значи, НВ инфоцентарот веќе од 2005 година постојано не само што се работува со медиумите, туку и ги мониторира. И ние тргнавме со идејата да ги мониторираме професионалните стандарди и принципи на кои што се базира новинарството и како новинарите, медиумите ги покриваат клучните општествени процеси во државата. До сега сме во фаза кога единствено што ни преостанува е да ја препознаваме, да ја декодираме и да ја обелоденуваме пропагандата, манипулацијата и спиновите кои што секојдневно се случуваат во јавниот простор и кои што не се сервирани од власта и од незините медиуми. Значи, новинарството во еден момент го прогласивме за мртво, символично, а некаде и реално. И токму заради тоа, сакали или не, мораме да ги градиме вештините на критичко размислување и тоа не само нашите, на сите граѓани. Медиумската писменост да ја зголемиме, да ја подобриме начинот на кој што луѓето на секојдневна основа ќе можат да си градат заштитен механизам во однос на пропагандата и манипулацијата и секако да застанат во борбата против нив.